что я саком, как птица май. Златно славече. Зарем тоа веднаш ме ве подсетува на оние ведри, топли и певливи детски песнички, што почнувајќи од 1971 година, па наваму, ни ги подарува истоимениот фестивал. Може би вие сте присуствувале на некој од овие традиционални фестивали во преполната универзална сала во Скопје, сте ги повторувале рефрените на песничките, сте ракоплескале и топло се врежале во вашето сеќавање некои блиски стихови, придружувани од звуците на оркестарот, испеани со звонливото гласче на некое ваше другарче. Сега им се пружа можност на сите деца повторно да се подсетат на најуспешните мелодии од Златното славече, бидејќи излезе првата лонгплей плоча, а на неа се снимени 17 композиции од првите 5 фестивали. Ке наброиме некои наслови: «Ей гулаби, гулаби бели», «Има една земја мила», «На мојата татковина», «Звездичка», «Градинката наша», «Рингишпил», «Дувни ветре». Како автори на текстот се јавуваат Глигор Поповски, Бошко Сматјовски, Перо Миленковски, Нада Зекманова Јакимова, Ненад Джамбазов и други. Ке ги спомнеме и композиторите кои им подариле ноти на овие песнички: Александар Джамбазов, Любомир Бранджолица, Таки Хриси, Кирил Македонски, Стојан Стојков, Петар Сидовски. Плочата е издадена во тираж од 2000 примероци. Тие ке другаруваат со грамофонската игла во многу училишта, градинки, домови, донесувајќи во нив дело сончевината и радоста на детството. Песните ги исполнуваат деца од целата република, истите оние деца што како интерпретатори настапили на фестивалот. Придружува големиот ревизки оркестар на Радио Телевизија Скопје под диригентската палка на Александар Джамбазов и детскиот хор Развигорче. Издавач на плочата е градскиот совет за грижи и воспитување на децата на град Скопје. Изборот на песните го направи музичкиот педагог Ѓорги Смокварски. Одекнуваат песните од Златното славече, носејќи во себе грз срекни мотиви од современото детство, топли призвуци за татковината и другарството, ведри згоди од детското секојдневие. Одекнуваат пред фестивалските микрофони од црните линијки длабнати на плочата, од срцата на малите слушатели. Ви соопштивме убава новост, нели? Издадена е првата плоча од Златното славече. Заедно посакуваме таа да биде прва и да не остане единствена, по неа да следат нови плочи, певливи придружници на едно среќно и безгрижно детство. Сега предлагаме една музичко-филмска прошетка во зимскиот амбиет на Скопското лискалиште. Погодивте музичкиот дел од оваа прошетка и го доверуваме на една песничка од плочата Златно славече. Ме
Гостуваме во комбинираната детска установа Влае, што се наоѓа во истоимената Скопска населба. Поканети сме на изложбата на детски творби направени од природни материјали. Камерата бележи Снежана и седумте джуджиња, симпатично зајаче, весел Снешко, разни птици, чудни ликови, а сето тоа направено од лисје, од ченкини чебленки, од парчиња дрво, од главички лук и кромит, од зрнца граф и грашок, од лушпите на банани и портокали. Децата на своите прошетки во природата ги запознаваат животните, растенијата, предметите. Потоа, во занималните нивните воспитувачки им раскажуваат сами и заедно решават, ајде, например, да направиме еден симпатичен мечок од парче дрво обложено со кафеав мов. Решено, сторено. Вредните детски прсти, следени од будното око на воспитувачката, се зафаќаат за работа. И кога ќе се роди саканиот лик, извик на задоволство, насмеани детски обравчиња, причина за радост. Гледајте, овој мечо го направи фјас. А колку деца, толку предмети, и уште повеќе. Зашто детското љубопитство не мирува, сака да запознава и создава пак одново онака како што знае и уме, ликови предмети што личат на вистинските, што се одблесок на неговата фантазија. А децата тоа е познато, имаат 2-3, најмногу 5 годинки. Низ оваа забавна икра, тие го изоструваат своето чувство за забележување, ги вежбат прстињата, се учат на работна навика. Зарем не е интересно во парче тиква да се излабат уста, очи, нос, па тоа да заживе, заличувајки на некоја баба од приказните? Или, ако се залепат зрнце до зрнце граф, што се добива? Герданче околу вратот на принцезата, може би поплочена патека што води до некој дворец, направен од стара картонска кутија. Оваа игра нуди неисцрпни можности и во неа учествуваат сите деца, а дека нивната фантазија е богата, покажува и оваа изложба. Изложбата ја посетија и повеќе просветни работници. Тие со интересирање ги разгледа експонатите од кои зрачи детска непосредност и искреност. Ова беше ретко успешна изложба на исто така ретки детски творби направени од природни материјали. Ајде да посакаме и творбите, и изложбите, и нашите средби да бидат почести. Торта, ова голема, убава и необична торта, не е направена ниту во Њујорк, ни случајно во Париз, најмалку во Токио. Та е родена овде, во Скопје. Висока е 1 метар и 70 сантиметри, тешка 50 килограми, во неа се потрошени 400 јајце и многу тесто, кремови, шекер. Тортата е дело на мајсторот слаткар Здраве Митревски, кој за вакви слични сладкарски ремек дела има добиено и повеќе златни медали. Тортата е богато украсена, таа секако и мошне вкусна, но и најголемиот сладкарски гурман би се колебал како да исече парче од тортата, кога таа изгледа толку убаво, толку стројно. Сепак тортите служат и за јадење, па и оваа така ќе заврши, раздерена во чиниите на гостите. Па што, мајсторот Здраве ќе направи нова торта, може би и поголема и поубава.
Прашање. Каде се науке Зимското царство на цвекињата? Одговор. Во оранжеријата. Оранжерија, то е парче простор од сите страни заграден со стакло, а во него пирка топол воздух. Во саксиите и леите се разубавили лјадници пламнати цветови, црвени, жолти, бели, шарени. Почвата им е богата со состојки потребни за живот, раците на работниците редовно им доливаат вода, не се осамени, што друго им останува, освен семката да изврти во стебленце, стебленцето да се извише и да врзе пупки, пупките да пораснат во цветови. Некои цвекиња се научени на самостоен живот и затоа добиваат стан. На секу цвет по една саксија. Други пак заеднички живеат во леите, посадени во правилни редови. Иако надворе зима, студот е немокен да продре овде и да им наштети. Денот преку застаклените покриви им подарува грстови светлина, се хранат самите, не се жедни. Ако га некој нивни цвет доволно ке порасне, тој се разделува од стеблото и се преселува во цвеќарницата. Таму очекува да дојде некој човек, жена или дете, и да го понесат во својот дом, да го населат во васна, да украси нечија соба, нечиј роден ден. Цвекињата се украс. Со нив секоја прослава станува побогата, посвечена. Тие се грст пламнати листенце на масата, одмор за очите, опоен мирис, насмевка на собата. Прашавме, каде се наоѓа Зимското царство на цвекињата? Одговоривме, во оранжеријата. И уште каде? Во цвеќарницата, во собите, во васните, во срцата. Нека има насекаде и за секого поеден букет цвекиња, кокичиња, зумбули, гладиоли, карамфили, прегрнати во еден огромен букет на радоста.